По истекот на рокот за технички дијалог со заинтересирани компании на 18 јули, Општинската администрација го објави огласот за прибирање понуди за инвестирање во СПА центарот во рамките на Спортско-рекреативниот центар Аква, каде сега функционираат базенот, дискотеката, ресторанот и тениските терени. Се работи за комплекс чија проектна вредност изнесува 845.000 евра, но која е оптоварена со додатни 488.000 евра инвестирани од актуелниот закупец, потврдени од овластен проценител. Инаку, физибилити студијата покажа дека инвестирањето во конкретниот објект е економски и финансиски оправдано и исплатливо, пошто согласност има дадено и Советот на општина Кочани, како предуслов администрацијата да го објави огласот со цел да види дали ќе се пријават заинтересирани инвеститори и каков е нивниот став за проектот. Меѓутоа, во првата фаза од постапката ниту еден правен субјект нема пријавено интерес, па се остава да се види што ќе донесе рокот кој го определува огласот. Инаку, придружни елементи кон повикот се предлог договорот за јавно-приватно партнерство и нацрт тендерската документација. Вкупната процената вредност на договорот за јавно-приватно партнерство изнесува 1.330.000 евра, а времетрањето е димензионирано на 30 години. Минималниот износ на надоместокот што приватниот партнер би требало да го плаќа на општината изнесува 10.000 евра годишно. Битно за потенцијалните инвеститори е тоа што за користење на геотермалната вода идниот инвеститор ќе мора да склучи дополнителен договор за количини и цени со комуналното јавно претпријатие Водовод. А обврската за изградба на СПА центарот е во рок од 3 години од склучувањето на договорот.